تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها. ذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه ثلاث يسفين ود أخيك. عمر بن الخطاب فلي primene će me tri ravo, ti će vidiš kako Allah se očelja, koga mi će se promeni me, i Allah će ja promeni sostojba nam. I Allah će go promeni svoj odnos kod nas. Telatul svinja vuddu ahike. Tri raboti predizvikuvat da stekneš počit i ljubav od tvojeg brat muslima. Telatul svinja vuddu ahike. Tri raboti pravat da postigneš počet i ljubav od tvojeg brata muslimana. Prvo, veli, en tu samihi bi je habbi esmaihi. Da go narekuvaš, da go imenuvaš sa najsakano ime nego. Sa najsakano ime. Kako saka da vikaš? Ađi ja saka, ađi ja vikaj go. Ađo, ađo, ape, ape. Ima i kultura. To, koja čovjeka će go narekuvaš sa najsakano ime, znači sa ubav imenja, тоа че аз големи любовта и почита кон тебе. Ан тафсах леху фил меджалис. На вели Омар ибн Хатаб, вика да му пуштиш место. Било во кафана, било во джамија, да се помрдеш мало, да му искажеш почит. Тоа се ка почит. Влезе еден човек во джамија и пегал се мртна, лево десно. Да му пушти не баре просто. И човек му че, Расулула, аль месджид васи. Боже, пегамер джамија ва широка, машала. Има место. Рече, хак ул муслими, хак на муслиман кон другиот, кој ќе му влезе другиот брат муслиман, да му искаже почит. Почит. Што се кажеш ти од нас? Не почитваш татко ти влегува дома, мајка ти влегува, ти не мрдиш од кревет или од постела. Не мрдиш. Е, за се вика ти далинско враца, не се мрдиш. Да сгаснеш глас на телевизија и речеш, шо да лај, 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 да повториш зборови на мујазин. И трето, вели, енту селими, енту селим го и да лекайта го, да го поселамиш кој ќе усредиш. И дури пејгамер вели, хайрул муслим, кој е добар муслиман? Кој е подобар муслиман? Дека подобар муслиман е они кој ќе следнат, кој побрзува да даја селам. Да не чека тој да даја селам, туку ти прв. Зошто? Проди Аула, не проди него, проди Аула за джерба. Е, при мене ги ове три адаби, бонтони, манири, etika. Mm-hmm.